дойдохте назад на каналът на Блага душа, нормално. Луги, нема да дължа много. Първо, сакам да ви се заблагодарам за невероятната поддръжка на специалът за 3000 субскрайбери, кое тази анкета не очаквах дека толкова много ке ме поддържите. Ви благодарам, Луги, от сестърце. Това видео има моментално преко 5300-400 views и преко 300 лайка. Така да, Луги, не знам со кой зборови да ви се заблагодарам по-бързо. Нема да дължам, Луги, а денес за вас правим имитация на 5 македонски ютубери. Четвърде, Луги, како што знаете, прв сум во Македонија, кој пред 3 или 4 години, не сум точно сигурен, го направила видео имитација на 5 македонски ютубери. Моментално тоа видео има 15.000 прегледи и за тоа ви сум благодарен, Луги. Така да, потоа направив уште 2 други дела, што се на се има за сега 3. Ова ќе биде четврт дел, Луги. Се надевам дека ќе ви се допадне како претходните 3, така да не должиме, можеме да почнеме, Луги. Као сте, блекери, добро дојдовте во ново видео. Пред да започнеме со ова видео, рокнете го subscribe копчето, удрете му бокс на лайкот и да започнеме. Здраво на сите, добро дојдовте во ново видео и ова е Q&A. Така да, тоа значи дека статусот за следното Q&A е отворен. Прв линк во дескрипција и ставете коментар тука долу за Q&A, за да ви има во следно видео, много нормално. Така да, цимерот и девојка му се усоба, така да морам да најдам место, за да го снимам ово видео и да снимам Q&A, така да, одиме. Здраво на сите и добре дојдовте во моето ново видео. Денес правиме едно видео кое многу ми баравте да го правам, значи денес ќе ви препорачам кои филмови да ги гледате. Така да, ова е предлог филм со мене и можеме да почнем. Здраво, другари! Косата ми е ваква глупа, затоа што се бањав и секојаш кога ќе се избањам, кога ќе направам ми е ваква глупа, а сликата е толку зумирана затоа што собата ми е хаос. Да ти врне! Да ве прашам нешто, дали гледате порничи? Тоа беше тоа, Луги, се надевам дека ви се допаднало видео. Доколку ви се допадна, слободно ставите лайк. Доколку не ви се допадна, слободно ставите дислайк. Не заборавајте да се сабскрајбнете на копчето subscribe, што е бесплатно, мене би значило многу. Не заборавајте да го притиснете звончето, за да ви стигаат нотификации. Не заборавајте да ме заследите на Instagram, за да сте најбрзо известени за се. Тука ви е и мојот приватен Facebook профил, доколку ви треба нешто да ми пишете. Така да, Луги, ќе се видиме.